Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело, напад на службено лице при вршење работи на безбедноста, полициската станица од Кичево поднесе кривична пријава против 21-годишниот Е.П. и 23-годишниот А.Б., двајцата од Кичево, соопшти Секторот за внатрешни работи од Охрид. Е.П. на 15 овој месец најнапред упатил вербални закани, а потоа и физички нападнал полициски инспектор, при што му задал повеќе удари со рака во пределот на главата. Настанот се случил во 17 часот и 50 минути во угостителскиот објект Јаху во Кичево, кога полицискиот инспектор сакал да изврши легитимирање и преглед врз второпријавениот А.Б. Револтиран од преземањето на овие службени дејствија, Е.П. физички го нападнал инспекторот, а веднаш потоа во нападот се вклучил и А.Б., кој му нанел удари со раце во пределот на главата. Пред да избегаат од местото на настанот, Е.П. на полицискиот инспектор му упатил низа навреди и закани по неговиот живот. При извршен претрес во домот на А.Б. пронајдена е една празна рамка за муниција од пиштол. Двајцата пријавени се лица познати на службата, против кои досега се поднесувани повеќе прекршочни пријави за нарушен јавен ред и мир со физички напад и тепачка, а против Е.П. и за неовластено пукање со огнено оружје, се вели во соопштението издадено од Секторот за внатрешни работи од Охрид.